24 милиони 18 тилјади 222 евре вкупниот долг на општина Тетово, објави денес градоначалникот Билјалка Сами. Најмногу должи општината, односно 14 милиони 61 397 евра, и тоа кон приватен и јавен сектор, физички лица, а во оваа сума се опфатени и договорени нерегистрирани и договорени сумнителни суми. Должници се јавните предпријатија, така што комунално должи 9 milioni 691 570 евра. Пријатието за паркинзи должи 187.568 евра, додека долгот на училиштата изнесува 77.687 евра. Предходната локална самуправа наследи долгот над 8 милиони евра. Според Касами, и покрај тоа што владата пред неколку години исплати делот општинските долгови, сепак истиот се зголемувал. Општина Тетово имаше декларирано 15 милиони, од кои 7,5 беше исплатен од владата. Значи, од тој момент општина Тетово имало 7,5 милиони долг. Значи, за 4 години, само вториот мандат на ПУТА, тој долг е покачен на 24 милиони. Од кој испаѓа дека околу 14 милиони е создаден само за 4 години. Значи, ние имаме информации за тоа што само 3 месеци пред избори е создаден околу 3 милиона долг за проекти кои се исто така испратени до антикорупцијска, дали биле согласно законот. Касами вели дека делот долгот е сомнителен поради што најавува ревизија. Вкупниот долг планира да го намали со обжалување решенија и барање кон приватните оператори за отпис на камати. Ќе се информира јавноста кој долг е сомнителен, како е создаден, ќе биде обжален по судски пат, али исто време сите луѓе кои биле инволвирани во создавање на тој долг ќе се бара да дадат одговор. Касами најави дека долгот ќе биде објавен на монитор на градскиот плоштад и на општинската интернет страница. Во однос на изнесените информации за општинскиот долг побаравме одговори од предходната градоначалничка Теута Арифи, но до овој момент не добивме.